Инаку, чисто информативно, знаете што се има случено на Дрисла? На Дрисла има една група која што си тера бизнис, вработени таму, тројца, четворица, и што прават? Наместо да одат да палат по дома, по дворови кабли, товарат кабли, ги носат у Дрисла и тие четворица вработени у Дрисла, тие се вработени со години таму, мислам, 15, 20 години. Они ги палат, демек овие што ги собираат кабливе да не одговараат ако запалат, овие у Дрисла ги палат, им го враќаат бакарот, а овие им даваат нешто ситно им даваат таму, и овие срекни, овие со по некој илјадарче у џеп, и им бркаат работа. И сега им се запалило, и се запалила Дрисла. Ете, тие се хибридните напаѓачи. Вардариште, знаете сите како се има запалено. Исто, од луѓе кои што палеле кабли, ѓубре и се запалиле. И излега Мицика вчера, вика, Вардариште е проблем од пред 50 години. Пред 50 години ја правел Тито. И Мицика го обвини Тито. Он бил крив. Тоа е.